Овој викенд на програмата ќе бидат натпреварите од четвртото коло на Првата македонска фудбалска лига, а во рамки на истото ќе се одигра и скопското дерби меѓу Шкуп и Вардар. Но останува прашањето дали стадионот во Чаир ќе биде опција, бидејќи на истиот немаше имплементирано ВАР технологија, а токму поради тоа Шкуп и службено го загуби мечот со Силекс. Екипата на Арсиме ќе игра на домашен терен против перфектниот Силекс од Кратово. Дебитантот ќе бара прв триумф, а пак Силекс ќе оди на 4-4. Во Куманово ќе се одигра неизвесен натпревар меѓу повратникот Башкими, кој има одличен старт во Првата лига, против Струготрем Лум. Поранешниот шампион пак има одличен старт со 3-3, а ќе бара 4-4. Македонија Ѓорче Петров нема старт каков што посакува како повратник во елитата, откако нанижа три порази од три натпревари. Лавовите ќе ги бараат првите бодови против Пелистер, кој пак после големиот пораз од Вардар врза две победи во низа. Тиквеш и Брера Струмица ќе се соочат во Кавадарци и ќе ја бараат првата победа во новата сезона. Двете екипи немаат старт каков што посакуваат, па само победа ќе биде опција за да можат и двете екипи да стигнат до првото сезонско славје. Во рамки на четвртото коло ќе се соочат Работнички, кој не игра според формата од ланската сезона, против актуелниот шампион Шкендија.